Формирање на нова бугарска влада до одржувањето на Европскиот совет на 16 и 17 декември е теоретски можно, но во пракса тешко изводливо покажува процедурата кај источниот сосед. Најрано влада во Софија може да се создаде на 15 декември, па малку е веројатно дека би имале време за еден ден да се изгради позиција за преговорите со Македонија. Бугарскиот амбасадор во земјава вели дека пред постигнување на договор меѓу двете држави прво треба да се формира влада. Разговорите продолжаваат и те никога не се запирали. Разговорите продолжуваат, тие никогаш не запрели и се водат доведливо меѓу двете министерства за надворешни работи. Се надевам дека ние ќе добиеме нова влада. Утре е првата сесија на новиот парламент на Бугарија и се надеваме дека новата политичка влада ќе постигне договор со владата на Северна Македонија. Треба да оставиме да се формира владата, затоа што во парламентот има 7 политички партии и е многу тешко постигнувањето на решенија. Денеска претседателите на Бугарија и Германија, Румен Радев и Франк Валтер Штајнмајер, на работната средба во Страсбур размениле мислења за безбедносната средина во соседните региони на Европската Унија и европската перспектива на Република Северна Македонија. Радев, кој пред 2 дена разговараше со премиерот Заев, ги повтори познатите бугарски позиции. Југозападниот сосед треба да покаже европска зрелост и почит кон вредностите на Европската Унија со преземање конкретни активности за запирање на јазикот на омрза кон Бугарија во учебниците по историја, државните студии и научните студии на бугарското културно-историско наследство и особено за почитување на правата на своите граѓани, кои отворено го изразуваат својот бугарски идентитет. Во однос на 16 пресуди на Судот за човекови права во Страсбур за македонското малцинство во Бугарија, амбасадорот Ангелов вели дека бугарскиот устав не препознава малцинства и колективни права. Вице-премиерот Артан Груби во последно телевизиско гостување кажа дека земјава подготвила удобни одговори за бугарските барања и тоа според Груби дава надеж за одблокирање на спорот во декември и почеток на преговори со Унијата за земјава истиот месец или во првите месеци следната година.